Мицковски во овој момент смета дека ќе владее најмалку 8 години. Дека направил таков резултат од кој има да троши до следните и дека понепријатниот ќе биде овој мандат во кој предпоставувам дека ќе се обиде, знам да го донесе до таму, да не се занесува, дека му ја позаемил програмата за овие избори, ВМРО-вска програма за СДСМовци, повеле иди купи, донеси. Јас таму не гледам идеја која би можела да развива некаква политичка приказна. Кои сте вие, што зборувате, имаме црвени линии. Исти ли се со ВМРО-то, исти се. Па добро, зашто постоите тогаш? Мислам дека има страст на втора полувреме со албанците. Мисли дека дуи се тие што се репрезенти на албанците и ако тргне да им го покаже местото таму негде во аголот, тоа е тоа што ќе го потврди дека никој друг не бил толку маш како него да им го покаже местото. На внатрешен план се уште не дојде но времето кога Мицковски ќе биде исправен пред вистинска проценка колку може на вистина да управува со овој конгломерат кој што е тежок, неискусен, политички потполно неопитен преди. Што се однесува до Дуи, мислам дека на крајот целата приказна ќе заврши како некои негови искази пред изборите на Христијан Мицковски. Немам намера да седнам на маса со Али Ахмети, се додека од таа страна се Артан Груби, Бујар Османи, па тоа изгледаше како нешто попат дека го кажува. Тие совршено се разбираат во овој момент што играат. На крајот ми се чини дека тој ќе се задоволи со формулата јас сум тој што го реформираше Дуи. Јас не зборувам дека тој има политички план, но си има една идеја за себе како тој е факман кој што конечно ставиме точка на овие, не може тие нас, не може она, не може друго.